Кога работам со компаниите, кога ќе прашам на тие состаноци кој е одговорен за успехот на една компанија, успехот или неуспех на една компанија, и го имаш одговорот: сите. И сега викам, ајде, викам, сега подруго да ве слушнам, викам, кога ќе го поставам тоа прашање, одговорете ми јас. Кога ќе прашам кој е одговорен за неуспехот на една компанија, и кога ти како вработен во една компанија треба да одговориш јас, разбираш колку е голема твојата одговорност или внесувањето или вкладот во развојот на таа компанија да биде успешна или неуспешна. Тоа што многу пати имаме, нели, кој е одговорен директорот, кој е одговорен сите, кој, нели, значи генерализираме и пак одиме кон тоа дека покрај, позади одговорноста треба да стои човек. Јас ова го направив или јас ова не го направив. Па кој да е, така растеме и се развиваме. Ако се криеме позади тоа, нели, сите сме одговорни, колективното, тогаш никој не сноси одговорност и ние не можеме да учиме од грешките кои што сме ги правеле во текот на работењето, во текот на живеењето.